Според информација од социјалните мрежи кои базираат на црковни извори во градот Ница, Монферати во Италија, се случила страотна сообраќајна несреќа помеѓу патничко моторно возило и товарно возило, при што животот го загубиле две млади момчиња од Македонија, кои со своите родители живееле и работеле во областа Пиемонти. Едното е со потекло од Кочани, со иницијали СС и на 18 годишна возраст, другото со иницијали МГ и на 17 годишна возраст, а семејството потекнува од Виница. Во сообраќајната несреќа е повреден и трет сопатник кој се здобил со тешки телесни повреди, но нема информации дали е во животна опасност. Се работи за момче чие семејство потекнува од Македонска Каменица. За сега нема детали како дошло до несреќата и кои се причините за истата, ниту кој управувал со возилото, со оглед на фактот дека момчињата биле на граница на полнолетство.